Созданието му пее слава на Бог. Небесата ја искажуваат Божјата слава, небото ги објавува неговите дела. Стих 1. К.С. Луис го нарече Псалм 19, најголемата песна во псалтирот и едно од најголемите лирски дела во светот. И можам да видам зошто. Во само 14 стихови, псалмистот ја долувува чудесната природа на создавањето, сладоста на законот и неговата желба да живее на начин што му оддава чест на Бог. Навистина прекрасен псалм. Писателот ја гледа Божјата слава во созданието. И јас исто така. Секое летно утро, ако времето дозволува, шетам низ мојот двор и ги истражувам убавите работи во Божиот создаден свет. Се восхитувам на растенијата што никогаш не сум ги засадила, а се чини дека се појавуваат преку ноќ. Длабоко дишам и го впивам мирисот на листовите од диво нане, кој израснало во мојата цветна градина. Псалм 19 можеби е меѓу најголемите лирски дела на светот, но секој нов ден имаме можност самите да бидеме сведоци на песната на создавањето. Дури и ако не сме писатели како псалмистот, имаме секојдневни можности да му ја изразиме нашата слава на Бог. Можеби ќе ги откриеме овие можности во градината или на работа. Нашите деца или внуци може да не инспирираат додека доживуваат нови работи за прв пат. Можеме да уживаме во мали нешта, како мирисот на липа, или во неверојатни работи, како раѓање на дете. Можеме да ја искажеме нашата слава во писмена форма, со песна, или можеме да почувствуваме дека нашите срца се шират од возбуда и да дозволиме тоа да биде наша благодарност кон Бог. April Fiat. Додека се молите, замолете го Бог да ви помогне да успорите и да уживате во убавината на она што Бог го создал.